Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Владата предводена од СДСМ целосно е посветена на воспоставување на рамнотежа во развојот на сите региони, градови и села, како предуслов за одржлив развој на државата и обезбедување на поквалитетен живот за сите граѓани. Минатата влада за поттикнување на рамномерниот регионален развој за 11 години владеење издвои само 17 милиони евра, а владата на СДСМ за само две години финансира проекти на сите региони, општините и селата во вредност од над 12 милиони евра. Тоа значи дека владата на СДСМ за само две години издвои три пати повеќе средства во просек за поттикнување на рамномерниот регионален развој отколку претходната влада за цели 11 години. Во 2019 година, преку Програмата за рамномерен регионален развој, преку Министерството за локална самоуправа и Бирото за регионален развој, се финансираат вкупно 117 проекти за изградба на локална инфраструктура, како што се локални патишта, пешачки и велосипедски патеки, улично осветлување, уредување на јавни површини, водоводи и канализации, реконструкција на градски пазари, обезбедување на енергетска ефикасност на јавните објекти, инфраструктура за алтернативен туризам и останата инфраструктура која што е од исклучителна корист за граѓаните. Првата 10-годишна стратегија за рамномерен регионален развој беше донесена во 2009 година, но и покрај поразителните состојби со исклучително нерамномерната развиеност на регионите, на средината на спроведувањето на стратегијата, претходната влада на ВМРО-ДПМНЕ го започна помпезниот проект Скопје 2014, каде се потрошија 800 милиони евра. Да завршеа тие 800 милиони евра во развојот на сите региони, сега состојбите ќе беа сосема поинакви. Ќе имавме поразвиени градови и села на целата територија со унапредена инфраструктура, а иселувањето немаше да зафати вака драматични размери. Токму поради тоа, во процесот на изработка на новата 10-годишна стратегија за рамномерен регионален развој, приоритет ќе бидат граѓаните и нивните потреби, со целосна вклученост на сите чинители, а особено на експертската јавност. Целта е да се дефинираат и да се зафатат што е можно повеќе финансиски средства за регионален развој од сите министерства и други јавни институции, а нивната распределба кон планските региони да биде избалансирана, праведна и транспарентна преку воспоставување на електронски систем за следење на планирањето и реализацијата. Така ќе може преку интегриран пристап да се планира порамномерен развој во сите сегменти на целата територија на државата. Со тоа, сакаме да обезбедиме квалитетни јавни услуги за сите граѓани, современи училишта, детски градинки, регионални и локални патишта, здрава вода за пиење насекаде, канализации, собирање и депонирање на отпадот, отстранување на дивите депонии, заштита на животната средина, поттикнување на претприемништвото и нови вработувања на целата територија на државата. Со ова покажуваме дека СДСМ се грижи за граѓаните. Ви благодарам.